Aleluia.
Svetih Grača, što znači da vide čakom se. Isus Hristos, vo slavu Boga Otca mi, nas ja. Tako da prosvetica sve tvoj prečelovjeki, jako da vidja dobra ja djela tvoja i proslavlja Otca našeg i žesna nebesje, se gani nje presto i vo vjeki vjeko. Za spasenje na
našite duši da se pomolime na Gospoda. Gospodi pomiluj. Za mir vo celi od svet, za blagoslovstva na svetite Božje crkvi, za sjedinjenje na site da se pomolime na Gospoda. Makedonije i za sve koje pravoverna vlast i načelstvo Voneja, da se pomolime na Gospoda. Sada mu pomagaj da pokori podnozate njegove, sve kakov neprijatelj i protivnik, da se pomolime na Gospoda. Tvorcu
si svet Bože naš, Tebe slava Ti voznesuvame, na Otecu Ti, Sino Ti, Svetio Duh, sega i sekogaš. I u večni vekovi. Bože, svijati, živo svijati, počivajte se jednim glasom.
spasite i za se. Ešte prosim da se vas učinu službu i prosim i molim da se nemi sposobno kod Tvojeg svjetoga na mi i da predežaš ti je Narisija. Prosim, niže presjetiti na Bogu, kao te jedno sad sam poslom prostavio da Bogu agine, a ti mi od nas to sam presu zašto preblagoslovena, slavna vladičica naša Bogorodica i svekoga ždeva Marija. Thank you.
Ако
Golema je jedna zasluga
погледењето на Црквата Христова, за ми речено, нека направиле повеќе од сите други апостоли и од многу други мисионери по тоа. Ним им се отдава почет како на врховни и првопрестолни апостоли и на исток и на запад. Светата Црква е поводена од Светиот Дух, продолжила да се гради на градува и по апостолите, како што биде Петар и Павле, како и по градителите, како што биде Константин и Јустинијан. 20 столетия Светата Црква го чекува својот пат и го живее својот живот, чувајќи ја спасоносната вистина, но на Црквата и се потребни постојано и апостоли, и градители, и чувари. Исто така, честопати сум размислувал за тоа што е најпотребно за да се изгради еден храм. Се разбира, потребно е да се има локација, да се има пари, да се има проект, да се најдат градители. Да, потребно е сето тоа, но дали е доволно? Ги спомнав царевите Соломон, Константин и Јустинијан како големи градители. Па зарем само тие биле цареви, колкумина и пред тоа и по тоа седнале на царски тронови, но никој не заслужил признание како нив. И да не говориме само за цареви и да не одиме подалеку. Еве да размислиме како и кога се изгради првиот храм во Гери или овој вториот во Краукоин. Дали кога се имаше најмногу пари, иако се разбира и без нив не се може. Возлюбени во Господа, храм се гради тогаш, кога храмот ќе го изградиме и ќе го носиме во нас, кога во нас ќе израсне љубовта, кога ќе имаме најголема слуга, кога пред Бога се ќе исполниле потребните услови, тогаш се гради храм. А кои се условите што Бог ги бара од нас? Па нема други услови освен тие да веруваме искрено во Него, да го љубиме Него и ближните околу нас и да се надеваме на Него. Само тогаш ќе имаме исполнето време, ќе имаме исполнети услови за градба на Дом Божји и храм на Свешниот. Значи треба во нас да го носиме Духот Божји, раководителот на Црквата, што значи да сме поддржувачи, а не противници на доброто. Ако живееме според верата и ги отфрламе сите дела на злото, ние сме носители на Духот. Ако пак сме раководител, ако пак се раководиме од личните интереси и ги извршуваме делата на телото, тогаш сме духовници и противници на Духот. И тогаш, наместо градители, стануваме рушители. Значи, само кога ќе израснеме доволно во верата, само тогаш ќе се удостоиме да создаваме дела на Духот, дела богоугодни и спасоносни. Возлюбени во Господа, и нам, нова наша генерација, и прихваќа обврската најпрво да продолжи, да ја запознае и знае и да ја живее верата апостолски и траденовска. Наша обврска е и да градиме нови, но и да ги чуваме градбите и делата на нашите постари. Нашиот македонски народ подолг период е исправен пред исклучителни искушенија. Нашата традиција, а секако и потребата да се оди на печалба, како и преселбите во поголемите градови и центри во Македонија, придонесоа да ги испразниме селата, а со нискиот наталитет
ја предизвикавме и белата чума меѓу нас. Последен момент е да сватиме дека земјата е на оној кој што се раѓа и да се множува во неа и на оној што ја работи и дека конечно треба да сватиме дека за ваквата демографска, како и за некои други состојби, вината е најмногу во нас македонците. Затоа и денес и од ова свето место повикуваме и благословуваме во младите семејства да го даруваат родот македонски со уште една и две рожби, а со тоа ќе осигураат нашата македонска надеж и иднина. Па, ако во Македонија некои го оправдуваат имањето на малку деца со финансиски причини, што ги спречува младите македонци, еве во Америка, Канада и Австралија, да имаат повеќе рожби? Не се вадите во прашање, туку недоволното и несериозното сваѓање дека загрозети ги обстојат како народ. Господ, основачот и градителот на Црквата, по молитвите на великите апостоли Петар и Павле, нека ја чува и надградува нашата Света Црква, нека ги благослови нашата библијска и ова демократска земја и сите народи со добра воља. Нека ми ја засилува верата и нека ми го зацврстува единството, за да можеме да продолжиме со градењето и чувањето на храмовите Божји, таму каде што ќе застанат генерациите пред нас, да ја чуваме црквата наша македонска и нашите храмови, а со тоа и в себе си ќе се зачуваме. Дај Боже, вечни нека бидат овој свет храм, нашата Македонија и Црквата на Македонска. Дај Боже, уште многу годишни и юбилеи. Амин за благодари. Благодари. Слава ти вознесуваме на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Со мир да излеземе. Георги Победоносец, идите, идите, миротоживи, помолите.
во молитвите на светиот Јован, архиепископ од Црквата Златоуст, во молитвите на првопрестолните апостоли Петар и Павле и во молитвите на светите Пестре Граници, Господ Дамјан, чиј спомени празнуваме и на сите свети, да не помилува и спаси. Возлюбени во Господа, нека ми е честит денот денешен јубилеен, а светата литургија нека ми биде на рави и спасение. Амин. Да ги поздравиме сите бројдени гости по повод на денешниот ден, а меѓу нив најпрво да поздравиме Негова Екселенција, амбасадорот на Република Македонија во Вашингтон, господин Зоран Колевски. За да ми дојдете и подобно да останете за вас. За новогодишни празник, радост, здравје и Божји благослов за вас. За нову годину. Thank you.